Почитувани граѓани, почитувани медиуми, ја користиме оваа можност, овој прес, да ја информираме јавноста дека на денешната 13-та седница на Советот на општина Струмица беше изгласана одлука која беше предложена од градоначалникот и усвоена со мнозинството гласови на советниците од ВМРО-ДПМНЕ, каде е започната првата фаза, така наречената прва фаза на оптимизација на образовниот систем во општина Струмица. Со ова централното основно училиште во село Велјуса се трансформира во подрачно. Сега се периоди на годишни одмори и летен распуст, но брзо ќе дојде 1 септември, кога ќе дојде до израз таа грешка која што е направена, на која ние како советничка група итекако апелиравме и до градоначалникот и до советниците. Најпрви на удар на 1 септември ќе бидат учениците и родителите на учениците од село Велјуса. Потоа на удар ќе бидат наставниот кадар и како трето ќе биде самото населено место Велјуса. Сакаме да апелираме дека овој прес не е за политички поени. Овој прес е да информираме јавноста дека Социјално-демократскиот сојуз нема да биде вечито алиби на ВМРО-ДПМНЕ. Оваа денешна одлука ќе биде прва од одлуките во која ќе бидат криви само градоначалникот и советниците на ВМРО-ДПМНЕ. За жал, тоа прашање го поставивме и на денешните советнички прашања. Градоначалникот и општинската администрација не го дадоа одговорот. Според нив, сите наставници на 31.8. ќе го изгубат својот работен однос. Не го дадоа податокот колкав е тој точен број. Не знаеме и точно колкав број од наставниците на неопределено работно време ќе бидат префрлани во други училишта и ќе бидат нивниот, дали ќе имат целосен фонд на часови, дали ќе бидат трансформирани во образовни асистенти. Буквално на денешното советнички прашања градоначалникот не ни даде никаков одговор.